Учесници на овој турнир се нашата екипа Џио Струмица, екипата на Приштина Волеј, шампионот на Косово, и екипата на Токат Беледие Спор од Турција. Исто така пријава на овој турнир има и двете екипи, и екипата на Млади Радник од Пожаревац и екипата на Борац Бања Лука, но тие го откажаа своето учество, па турнирот се сведе на само три екипи. Првиот ден во среда во 18:30 во спортската сала Парк ќе се одигра натпреварот помеѓу Приштина Волеј и Токат Беледие Спор. Тоа се двете гостински екипи. Во четврток веќе настапуваме ние во 18:30 часот против екипата на Приштина Волеј и во петок, како едно мало финале, да кажеме, ќе се одвива натпреварот помеѓу Џио Струмица и Токат Беледие Спор. Победникот од овој турнир ќе настапува во Челендж купот, каде што ќе игра против унгарскиот вице-првак. Овој турнир ни претставува и повеќе два контролни добри натпревари, каде што ќе видиме во каква форма сме и со кои играчи располагаме, бидејќи, знаете, оваа година стартува малку ослабени, бидејќи примачка диагонала Илиев и Михаилов заминаа во екипата на Вардар, така да имаме нов играч, српски интернационалец Игор Суботич, така да со другите наши играчи кои што лани беа во составот, верувам дека ќе направиме еден добар состав. Екипата на Приштина Волеј е шампион на Косово. Имаат во свој состав доста искусни играчи кои подолго време настапуваат во нивниот шампионат и секоја година се борат или за прво место или во финалните натпревари на купот и на шампионатот. Имаат и повеќе косовски репрезентативци, така што верувам дека љубителите на одбојките ќе имаат што да видат. Екипата на Токат од Турција е доста искусна екипа со голем буџет и со повеќе интернационалци во нивните редови. Така да, минатата година заврши на седмо место во силниот турски шампионат и оваа година исто така имаат, го видов составот, доста нови играчи и они сѐ уште кај нив не почнат шампионатот и верувам дека наша поголема надеж ќе биде нивната невоиграност, бидејќи новите играчи, знаеме, им треба подолго време за да се воиграат и на крај краева секој тренер си ја бруси формата да биде за сите натпревари кога доаѓаат потешки натпревари или кога доаѓаат тие плејоф натпреварите. Можам да кажам дека турнирот ќе биде доста интересен. Јас верувам дека со нашиот состав што го има моментално ќе пружиме одлични натпревари. Јас како нов капитен на Џио Струмица сакам да апелирам до граѓаните да дојдат да ни дадат поддршка на овој турнир кој што се одржува четврток и петок, како што веќе изјавија и нашиот среден блокер Ристо Николов и нашиот тренер Кирил Ричлиев. Ние тренираме, се спремаме, се надевам дека ова ќе претставува една нова увертира која што ќе доведе до почеток на една брилјантна сезона. Ние сме ослабнати оваа сезона, но се надевам дека сега со новото засилување Игор Суботич, кој што доаѓа од Србија, ќе ја надополни местото кое што го ослободија нашиот поранешен капитен Васе Михаилов, исто така и Столе Илиев. Па очекуваме доста интересен натпревар помеѓу нас и турската екипа Беледие Токат. Не знам за Приштина Волеј, јас бев во Косово, ги знам, не се многу добри, сега се со млади играчи, па ќе видиме што и како да биде. Се надеваме дека ќе поминеме да се пласираме на Челендж купот.